Почитувани драги гости, почитувани дами и господа. Добро вечер и добро дојдовте на Свечената Академија по повод одбележувањето 43 години од формирањето на Општина Газибаба. Со интонирањето на химната во изведба на градскиот мешан хор Вардар, ја почнавме ова вечерашна убава свеченост. Општина Газибаба од секогаш била убаво место за живење. Распространета на падините на Скопска Црнагора и во Скопската Котлина, представува значајна алка во функционирањето на градот Скопје. А пак нераскинлива алка во функционирањето на општината представува и Советот. За работата на Советот во изминатава година, ќе ни говори председателот на Советот на општината, господинот Тони Бојковски. Повелете. Почитуван градоначалник на Општина Газибаба, господин Борис Горгиевски, почитувани членови на Советот на Општина Газибаба, почитувани вработени во администрацијата на Општина Газибаба, почитувани пратеници во Собранието на Република Македонија Жаклина Пешевски и Невенка Стаменковска, почитувани гости, дами и господа, дозволите ми на почеток од своје лично име и од името на Советот на Општина Газибаба на сите жители на Општина Газибаба да им го честитам 3 ноември, денот на Општина Газибаба. Почитувани присутни, граѓаните на Општина Газибаба пред 2 години ни ја дадоа довербата на фер и демократски избори да пристапиме кон реализација на проекти во интерес на граѓаните во нашата Општина. Со задоволство може да констатирам дека зад нас оставивме успешна година, година исполнета со многу работа, труд и посветеност, година на низа реализирани проекти за подобра Газибаба. Најнапред морам да ја истакнам одличната соработка која Советот на Општина Газибаба и јас како председател лично ја имаме со градоначалникот на Општина Газибаба Борис Ѓоргиевски и Општинската администрација. Родентените и нивното одбележување се моменти кога треба да се погледне назад, но уште повеќе кога треба да се исчекори напред. Овој состав на Советот на Општина Газибаба е конституиран на 10.11.2017 година со верификација на мандатите на 27-те избрани членови на Совет. Како председател на Совет на Општина Газибаба, со задоволство може да констатирам дека во изминативе 2 години Советот на Општина Газибаба ја оправда довербата која граѓаните ја дадоа на локалните избори 2017. Советот на Општина Газибаба во период од конституирање до денес одржа 31 седница на кои се донесени вкупно 527 прописи за модерна, просперитетна и препознатливо во сите карактеристики Општина Газибаба како подобро место за живење на своите жители. Сите овие одлуки, заклучоци, програми и планови за развој кои во изминативе 31 седница ги имаме донесено, се подеднакво важни за подобрување на условите за живот на граѓаните на Општина Газибаба, од областа на урбанизмот, локалниот економски развој, енергетската ефикасност, комуналните дејности и комуналната инфраструктура, заштита на животната средина и природата, културата, спортот, местната самоуправа, социјалната заштита, образованието и така натаму. Исто така сакам да истакнам и покрај мнозинството на Советот на Општина Газибаба, кое го има ВМРО-ДПМНЕ и Коалицијата за подобра Македонија, повеќето од прописите кои Советот на Општина Газибаба ги донесе во изминатиот период, беа усвојувани едногласно, со поддршка и конструктивен пристап од членовите на Советот на Општина Газибаба, кои припаѓаат на партиите кои немаат мнозинство во Советот. Почитувани присутни, Советот на Општина Газибаба и во иднина ќе продолжи да дава безрезервна поддршка во реализација на ветерните проекти со кои ја имаме добиена довербата од граѓаните на Општина Газибаба. Често се соочуваме со различни и спротиставени мислења, но секогаш Општина Газибаба и жителите на сите местни урбани заедници ни се на прво место. Исто така сакам да се заблагодарам на Општинската администрација и лично на градоначалникот на Општина Газибаба Борис Ѓоргиевски на навремено предложените измени во развојните програми во рамките на тековниот буџет на Општина Газибаба за 2019 година кој Советот на Општината ги донесе. На крајот сакам да упатам порака
до граѓаните на Обштина Газибаба, дека довербата која ни ја дадоа нема да ја изневериме. И во наредниот период ќе продолжиме макотрпно да работиме и ќе ја градиме Обштина Газибаба во едно поубаво место за живење. Да живе Обштина Газибаба, да живе Република Македонија. Благодарам. Му благодариме на председателот на Советот за обраќањето. А за она што е одбележа Обштина Газибаба во изминатава година, ќе ни говори градоначалникот на Обштината, господинот Борис Георгиевски. Повелете да се обратите пред присутните. Почитувам председателе на Советот на Обштина Газибаба Тони Бојковски, почитувани советници во Советот на Обштина Газибаба, почитувани пратеници во Собранијето, почитувани гости, пријатели, добро дојдовте. Среќен што повторно се собравме овој пат да го одбележиме 43-тиот роденден на Обштината Газибаба и да заокружиме втората година од мојот мандат како градоначалник. Овие две години вложивме многу за развојот на општината, како во руралниот, така и во урбаниот дел. Селата повеќе не се отсечени од општината и се повеќе добиваат нов и современ лик за достојни услови за живот, а урбаните средини го добиваат крајните финеси како кои не застасуваат за да бидат целосно модерни. Затоа со гордост можам да кажам дека овие две години Обштина Газибаба оди кон подобро. Две години создаваме услови за подобра иднина на сите жители на Обштината. За овие две години успеавме да реализираме повеќе од 100 проекти во сите области. А особено сум горд што решивме голем број на крупни проблеми на жителите кои чекаа подобри времења повеќе од 15 години. Во оваа втора година, што изменам, слушајќи го гласот на граѓаните, спроведавме проекти од инфраструктурата до образованието, од спортот до културата. Не ги заборавивме ниту оние со години кои биле заборавени од сите. Затоа, со компаниите од нашата територија, овозможивме подобри утра на оние на кои им беше најпотребно. И годинава, придонесувањето на проектите не одеше се гладко, но мојата упорност и посветеност на барањата на граѓаните да го претвориме во реалност преовлада. Секој од нас, јас како градоначалник, членовите на Советот, вработените во администрацијата, треба да знаат дека потребите на граѓаните се најважни, а не партиските, и затоа и во наредните две години нема да дозволам разлика помеѓу нас да им наштетат на граѓаните. Во наредниот период ќе останеме отворена општина за сите и во силно темпо ќе ги реализираме проектите кои ќе возможат подобра, целосна, урбана и модерна општина за сите. И оваа година сакам да им се заблагодарам на сите кои беа со мене, на мојот тим, на компаниите од бизнис заедницата на Газибаба, на сите чинители што помогна Обштина Газибаба да тргне кон подобро. Ви благодарам на сите што дојдовте и ви посакувам убава вечер. Му благодариме на градоначалникот за обраќањето. Во животот неретко се случуваат непредвидени работи кои знаат за миг да ни го променат животот. Една искра беше доволна две семејства да останат без кров над главата. Но Обштина Газибаба, заедно со неколку фирми, ги обновија двата опожарени домови, во кои се вратија да го продолжат својот живот нашите сограѓани од населбата Вардариште. Го поканувам градоначалникот да додели благодарници на фирмите кои несебично ја покажаа својата хуманост и учествуваа во изградбата на опожарените куќи во Вардариште. Тоа се следниве фирми. Веруваме дека повеќето од представниците на фирмите се тука за да ги добијат и да им бидат врачени благодарниците.
Повелете градоначалник, овде може, како ќе ги читаме, ги покануваме да дојдат овде на сцената. Бауер, Скопје. Лотарико. Вардар градба Скопје. Фабрика Ада Карпош Скопје. Енергомонт Скопје. Ингрес Скопје. Изгрев Велес. Два брата градители. Баджак Инженеринг Скопје. Турбо Инженеринг Скопје. Жикол Скопје. Дениш Пет. Ехи Скопје. Елтра Скопје. Магнус Скопје. И Проспера Куманова. Уште еднаш им благодариме и на градоначалникот и на фирмите за покажаната хуманост, а на представниците на фирмите кои вечерва не се со нас на оваа свеченост, дополнително ќе им бидат враќени благодарниците. Почитувани драги гости, во следниве моменти и мигови ве оставаме да уживате во звуците на музиката и прекрасниот глас на мецосопранот Александра Коцевска во пијано придружба на Билјана Петровска. Thank you.
Torda tua mente vita, il bien san pluto
lontano preguarda tua. Si tu ne m'aimes pas, si tu ne m'aimes pas, je t'aime. Mais si je t'aime, si je t'aime, prends garde à toi.
Им благодариме на Александра Колцевска и на Билјана Петровска за нивните прекрасни изведби. Божица на домот и родот, проткаена со убавина и гордост, господар на животот, Тумба Маџар е незиниот дом. Од младо камено време, гордо стои и ги заштитува Газибаба и градот Скопје. Таа е мајка над мајките, нашата мајка Божица. Осма година поред, Општина Газибаба ја доделува наградата Големата мајка за особени достигнувања и постигнати резултати во повеќе области, како и за афирмација на самата Општина. Го поканувам председателот на Советот, Тони Бојковски, да додели дел од наградите Големата мајка, која се состои од плакета, статуетка на Божицата Големата мајка и парична награда во вредност од 10.000 денари. Некогаш животот ни зависи од една капка крв, од хуманоста на многу луѓе кои се подготвени да дадат дел од себе. Таков човек е и нашиот сограѓанин Петар Христов, председател на Обштинската организација на Црвениот крст Газибаба и член на Комисијата за крводарителство на Црвениот крст на Македонија. Мотиватор и хуманист, кој има дарувано 101 пат крв, тој ја добива наградата за хуманост и солидарност. Повелете. Наградата во категоријата Образование и воспитание се доделува на професорот Дејан Ангеловски, наставник по физичко и здравствено образование во Обштинското основно училиште Крсте Мисирков, актуелен рекордер на Македонија во фрлање копје, рекордер во фрлање ќуле, одговорен за атлетика во училишниот спорт, каде учениците постигнуваат извонредни резултати. Наградата во категоријата Култура ја добива Тоде Спасовски, композитор, сценарист, текстописец, музички уредник во културно-уметничката програма во редакцијата за народна музика во Македонската телевизија. Автор е на повеќе од 800 емисии кои ја негуваат македонската култура и традиција. Во соработка со Општина Газибаба, автор и сценарист е на манифестацијата «Ревија на народни носи», «Народни песни и инструменти», единствена од ваков вид во нашата држава. Повелете. Наградата во категоријата Млади ја добива Ана Марија Атанасовска, која оваа година го освои првото место на надпреварот Microsoft Office Specialist во Македонија и второто место во категоријата Microsoft Office PowerPoint 2013 на светскиот надпревар во Њујорк, Соединетите Американски држави. Им благодариме и им честитаме на досегашните добитници, а сега почитувани, му благодариме и на председателот на Советот што ги додели наградите. Во продолжение повторно ве препуштаме на убавата музика. Со нас вечерва и градскиот мешан хор Вардар под диригентската палка на маестро Јасмина Ѓоргиевска, кои ќе исполнат неколку познати нумери. Уживајте. Thank you.
gonna sing. I'm gonna sing when the spirits sing. I'm gonna sing. I'm gonna sing when the spirits sing. And obey the spirit of the Lord. I'm gonna sing. I'm gonna sing when the spirits sing. I'm gonna sing. I'm gonna sing when the spirits sing. I'm gonna sing. I'm gonna sing when the spirits sing. And obey the spirit of the Lord. Благодариме на членовите на градскиот мешан хор Вардар под диригентска палка на Јасмина Ѓоргиевска за нивната прекрасна изведба. А сега, почитувани гости, продолжуваме со доделување на наградата Големата мајка на останатите добитници. Го поканувам градоначалникот Борис Ѓоргиевски да ги доделиме останатите награди. Наградата за заштита и унапредување на животната средина ја добива Сдруженијето за доброволна работа Акцијаши, чии членови имаат учествувано. Чии членови имаат учествувано во многу доброволни акции организирани во Општина Газибаба, во градот Скопје и на меѓународно ниво. Присуството на членовите на Сдруженијето и активностите се видливи. Тие се секогаш онаму каде што е потребно, како крводарители, активисти во помош на елементарни непогоди, двигатели на многу работни акции за чиста, зелена и одржлива општина. Наградата во категоријата уметност ја добива уметникот Зоран Тошевски, дипломиран вајер. Учествува во многу проекти заедно со Општина Газибаба, изработува статуи, бисти, релефи и друго. Се занимава и со сценографија. Добитник е на неколку награди и признанија од доменот на уметноста. Наградата во категоријата спорт ја добива Светозар Станковски, председател на Фудбалскиот сојуз Газибаба, член на првата официјална фудбалска репрезентација на Македонија и спортски работник. Организатор е на многу меѓународни спортски турнири за децата од општината и активен учесник за популаризација на фудбалот во нашата општина. Пчелните производи се храна и лек, подарок од природата. За да биде тоа така, се погрижија членовите на Пчеларство Митревски, кои оваа година ја добиваат наградата во категоријата Аграр. Ова е семеен бизнис кој датира од 1999 година, со повеќе од 150 пчелни семејства. Произведуваат ливадски и шумски мед, матичен млеч, прополис, полен, перга, како и производство на матици и роеви. Исто така, учествуваат и на многу работилници каде ги едуцираат луѓето за значењето на пчелните производи. Во категоријата наука, наградата Големата мајка ја добива професор доктор Зоран Поповски, редовен професор на Факултетот за земјоделски науки и храна на катедрата за биохемија и генетско инженерство. Како визитинг професор предавал на многу светски познати универзитети, има објавено над 70 оригинални научни трудови, а области во кои дал особен научен придонес се биохемијата, молекуларната биологија и генетското инженерство.
Основачен на лабораториите за биохемија и молекуларна биологија за ГМО на Факултетот за наука и храна, како и лабораторијата за протеинска ДНК технологија на Технолошко-металуршкиот факултет во Скопје. Уште еднаш благодарност и честитки за сите вечерашни добитници на наградата Големата мајка за особен придонес и постигнати резултати во повеќе области, кои во исто време значат и афирмација на општина Газибаба. Почитувани присутни, се извинувам, да, сега ги поканувам на сцената триот джентлмен кои ќе наразнежнат со својата интерпретација. Повелете. Има еден живот празен, ода без ден да му се роди. Има едни очи многу топли, сон што бара низ животен брак. Галеп тажен развил крилја, војта душа, а та го слуша. Слушни плаче, галеп мили, ода под сонце што се гаси. Бара помош, бара сила, она од мракот да го спаси. Летај тивко, галебе мој тажен, добри сонце, зароби го в час. Дај ми мало парче мирно, сино небо, истопли ми душа, истопли ми душа. Летај ми солзи мој, галебе мој даже, летај ко неба твој, галебе мој даже. Летај ко ноќи топли, во мракот што тона, дарим сон, лет ми спаси ги. Летај ми солзи мој, галебе мој даже, летај ко неба твој, галебе мој даже. Летај ко ноќи топли, во мрако што дона, дарим сон, лет ми спаси ги. Истопли ми душа. Летај ми солзи мој, галебе мој даже. Летај ко неба твој, галебе мој даже. Летај ко ноќи топли, во мрако што тона, дарим сон, лет ми спаси ги. Летај ми солзи мој, галебе мој даже. Летај ко неба твој, галебе мој даже. Летај ко ноќи топли, во мрако што тона, дарим сон, лет ми спаси ги. Дарим сон, лет ми спаси ги. Thank you.
tira forte il vento su una vecchia terrazza davanti al golfo di Suriento. Un uomo abbraccia una ragazza dopo che aveva pianto, poi si chiarisce la voce e ricomincia il canto. Te voglio bene assai, ma tanto, tanto bene assai. Al mare, penso alle notti là in America, ma erano solo le lampare e la bianca scia di un'elica. Guardo negli occhi la ragazza e gli occhi verdi come il mare, poi all'improvviso uscì una lacrima e lui credeti affogare. Tanto, tanto bene assai, è una catena ormai che scioglie il sangue di te bene assai. Quando gli occhi che ti guardano così vicini e veri, a scordare le parole confondono i pensieri. Te voglio bene assai, ma tanto, tanto bene assai, è una catena ormai che scioglie il sangue di te. Od pędzeli
da li si ušte sama, da li taguvaš, da li isto čustvuvaš, morav da gitovatam, si te visini na svetom. Se pak otkrijam što mi značiš ti. Dojdoh pak tajno moja, sve zabrađam da te poviga. Ništo ne smene to šuška molika. Temno je, tajno moja, a vo duša sveta tveri. Sve što imam založi, da ti pejam od penđeri. Thank you.